Детни Плачковица предвиден штипскиот стратег Иван Варадиновски со минимални 1-0 го доби Арсимиев во дербито на третото коло од втората македонска фудбалска лига. Пред почетокот на надпреварот, Радовиќ го зафати силно невреме проследено со силни врнежи, со што теренот на градскиот стадион беше под вода и тоа предизвика од тежните услови за игра. Радовиќ ни стигна до 3-3 со максимален ефект, патуваат на тешкото гостување во Битола, каде ќе се судрат со Пелистер, кој исто така има максимален ефект од 3-3 на стартот од новата сезона. Тренерот Варадиновски за телевизија Емнет вели дека надпреварот го одиграле во тежните услови, додава дека е заслужиле оваа тешка победа против повеќе од солидната екипа на Арсими. Во тежните услови за игра, како што можевте да видите, но сепак сметам дека дефинитивно денес ја заслуживме победата. Честитки до моите играчи кои што се прилагодија на овие услови, кои што ни изненадија пред почетокот на надпреварот, но на крај се мислам дека добро се заврши за нас. Мислам дека тоа што го замисливме на почетокот на првенството и повеќе од тоа што го остваривме. Сега ни следуваат повторно тешки надпревари, одиме во Битола на Пелистер, па ни доаѓа Беса дома, така да нема опуштање и се надевам дека ќе продолжиме во исти ритм. Тешка победа, но заслужена против повеќе од солидната екипа на Арсими, која што мислам дека ќе има важна улога во текот на целото првенство.